Верниците од Брвеница веќе можат да го почувствуваат комодитетот додека следат литургија во црквата Свети Атанаси, бидејќи објектот е двојно поголем од претходно. Надворешниот дел сега е завршен, а останува да се уреди ентериерот. Всушност, од ентериерот останува фреско живописот. Здравје Боже, на пролеќе се почне со фреско живописување. Стариот иконостас е даден на реконструкција, на санација. Значи, откако ќе биде завршен, истиот иконостас ќе се врати назад. Останува да се набават лустери и други работи за внатре. Поставено е подно затоплување со фенкојлери, подот е поставен, нели, плочки и така натаму. Тој дел е целосно завршен, останува за крстелницата да се изгради купел. И со тоа, во текот на оваа година, здравје Боже, планираме, значи, целосно да се заврши со интериерното уредување на храмот, да се постават и мозаиците кај што се предвидени. Црковното настојателство има подготвено и проекти за уредување на дворот и реконструкција на црковната трпезарија. Паралелно на тоа започнавме да изготвуваме проект за партерното уредување на дворот. Се планира да се изгради голема порта, да се постават летниковци, нишалки, патеки, игралишта за децата кај што ќе може да играат, паркинг за автомобилите, оти тоа малку ни е проблем, луѓето кога доаѓаат, нели, на тротоар ги паркираат автомобилите. Тој проект е веќе во изработка, а подоцна планирам и уште еден проект, црковната трпезарија. Ќе мора, нели, за да личи, да биде комплетно, целиот еден комплекс, нели, да биде во исти стил на црквата. Според првичните проценки, вредноста на досегашната инвестиција за објектот на црквата чини 150.000 евра, средства од црковното настојателство и од хумани луѓе, кои донирале пари, но и материјал. Во целокупните активности помогнаа и доброволци со физичка работа. Инаку градежните работи започнаа во септември 2018 година.